Што за вас представува слободата на изразување, медиумските слободи и активизмот? Слободата на изразување е најбитната работа во едно слободно општество. Значи, општество кое што се нарекува слободно граѓанско општество треба да му биде звезда водилка слободата на говор. Граѓаните во тоа општество да можат слободно да ги изразуваат сите ставови, без разлика дали тие ставови ќе им се допаѓаат на центрите на моќ или не. Тоа се однесува исто и за медиумите кои што се битен фактор во правењето на слободата на говорот, односно во степенот на слободата на говорот во тоа општество. И сметам дека, уште еднаш ќе повторам, е многу битно за тоа како едно општество ќе се развива понатаму. На кој начин ги поддржувате или може да ги поддржите слободата на изразување и медиумските слободи? По соглед на тоа што сум новинар, ги поддржувам преку тоа што се обидувам да говорам за теми за кои што поголемата јавност смета дека се забранети, дека се табу. Работи кои што во последните 10-11 години станаа табу, и ако не беа, јас се сеќам, бидејќи работев новинарство и пред оваа чудна ситуација која што ни се случи во држава, и можам да направам паралела, посебно можам да направам паралела, бидејќи до 2011 година работев активно како новинар, после затворањето на еден имав пауза од 5 години во медиумите и пред нешто повеќе од една година повторно се вратив, забележав една многу битна разлика во тоа како новинарите почнале да се само цензурираат. До 2011 кога јас активно работев, слободно зборувавме, иако имавме многу големи притисоци во тоа време од центрите на моќ, било да се политички или бизнес центри. Сега гледам дека новинарите веќе не размислуваат и не се ни обидуваат да размислуваат за тема која што ја сметаат за, да го употребам зборот, шкаклива. Треба многу да се работи, новинарите мора да работат прво на себе, да сватат дека нема глупави прашања, туку има глупави одговори, и да не се срамат или да не се плашат да разговарат за теми кои што го тангираат општеството и го тангираат човекот како единка во тоа општество. Дали до сега сте се соочувале со притисоци од политичките и бизнес центрите на моќта и како се справувате со тоа? Не сум имал експлицитни притисоци, меѓутоа секогаш можете да препознаете притисок во пораката зошто баш сега оваа тема ја работиш или такви слични пораки. Повеќе можеби сум имал притисоци од, не знам, бизнес центрите на моќ. Например, ќе ти се јават и ќе ти речат, си ја работил оваа тема, зошто не ми се јави да ме прашаш, или знам дека ја работиш оваа тема, без да ти кажат дека внимавај, без да ти се заканат јавно. Исто така, не знам ако може да се смета за притисок, а мислам дека е притисок. Обично имаме проблем кога ги снимаме институциите, било да се тоа државни, мислам на зградите, било да се тоа државни, било се пред се државни, кога обезбедувањето доаѓа и ти забранува да снимаш под изговор дека ти треба некаква дозвола. Сме имали ситни инциденти во такви ситуации со обезбедувањето и да, тоа е своевиден притисок, инаку отворен притисок, искрен морам да бидам, сум немал. Кои се вашите препораки во однос на борбата за слободни медиуми? Државата да ги трне раците од медиумите. Мислам дека се прават напори во тој правец. Пред се владиното рекламирање, кое што со новите законски решенија треба да биде тргнато како законско решение, бидејќи тоа според мене беше најбитната работа
односно најбитната корупција која што се случуваше во медиумите. Имате една ситуација, например, еден медиум добива огромни суми пари, со кои што си го обезбедил работењето за цела година, со тоа станува сервилен концентрот на моќ кој што му ги дал парите, го уништува медиумскиот пазар на реклами, ги прави своите новинари сервилни кон уредникот, бидејќи веќе уредникот е сервилен концентрите на моќ. Значи, зајакнување на слободниот пазар на реклами, бидејќи медиумите пред се финансират од реклами, е најбитната работа во ослободување на медиумите од центрите на моќ.